мора со оваа поента да се префрлиме на македонската сцена. Бидејќи македонската сцена треба да учи од овие помаливе сцени, а не од од американската бидејќи е преголема, али од другиве помали хип-хоп сцени под наводници помали, мислам дека има многу што да се научи. Многу артисти, ќе повторам уште еднаш, извадија проекти крајот на 2020 година со цел да имаат еден body of work, да се знае кои се што се зборувавме за првата емисија на Pandemonium Radio пред 11 недели, постојано го спомнуваме. Македонската сцена, посебно нова генерација и фалат проекти. 2021 се надам дека ќе донесе проекти, 2020 донесе неколку на почетокот, кога почнавме со Pandemonium, имавме многу за што да пишуваме и тоа беше супер. Big up за Драги, Курчо, Young Daddy, Dope Cookie, да се сеќавам таму почетокот на годинава, мислам дека тие четири ги третиравме кај нас. Имаше уште некои други кои не ги третиравме, но очекувам 2021 да донесе конечно некакви проекти во македонската сцена. Слушнав многу изговори, слушнав многу глупости годинава дека беше карантин, луѓе нема инспирација, нема кај да снимаат, нема што да прават. Милион оправдувања, ќе ги наречам. 2021 очекувам новата генерација на македонската музика, не само на хип-хоп, да извади проекти. Тоа е тоа. Се слагам со се што кажа. Стварно верувам дека треба сериозно малце да посериозно да се ја земат работата во раце, онака и да креираат проекти, да направат едно кохезивно дело, онака еден албум, проект, EP, што и да е, каде што ќе може да слушнеме онака каде се артистички, што се служува во нивните глави, онака на еден начин да добиеме некаква слика. Но морам да напоменам нешто дека листата за годинава и артистите кои што очекуваме да извадат некои нови ствари не е нешто поразлично од претходната. Затоа велам дека сакам да слушнам некои нови луѓе да извадат некои, пошто Секси Марса и сите тие впрочем си наши другари кои што веќе ги имаат најавено. Денес вчера тоест Драги го најави својот албум. Секси Марса го најави својот Марс тејп што кој што ќе искача во колаборација со Петар. Курчо има проект кој што излегува за некое време заедно во колаборација со Глуми. Така да тие се моментално би рекол the usual suspects на македонската сцена. Dope Cookie-та се овде. Значи тие се активни и проактивни и вадат проекти цело време. Така што стварно очекувам и од артистите кои што мене не ми влегуваат на радар да извадат некој албум, нешто да слушнам, за да може радарот. Да, за да може некој да ми прати нешто за да слушнам, бидејќи да, окей, песни едно по едно во ред, но стварно има и се гледа разлика кога има еден цел body of work. И ова морам да напоменам, ова е моментот со Докса. Ќе збориме за Докса, го имаме албумот овде, имаме неколку песни одвоено за него. Иако може би не ми се свиѓа тоа што конечно онака зеде чекор напред, кавер артот е феноменален, но ми се свиѓа, посебно ми се свиѓа моментот дека е негов, тој го има креирано, тој го има дизајнирано, продукцијата ми е интересна, малце е онака некој спој од Lil Uzi заедно со Playboy Carti, може би не е not my cup of tea онака во целост, но има неколку моменти кои што ми се свиѓаат. И на крајот на денот има кохезија, има body of work. Да, има позади себе body of work. И мислам дека, фала ти за мојата за Докса, ќе го пуштиме Докса малце покасно, али да ја довршиме прво темата. Годините, кога ќе погледнеш назад, мора артистите што имаат body of work се артистите ствари што на кои си помислуваш, кога си помислиш, еј, што се дешаваше последните 3 години на сцената? Што се дешаваше? 20 песни излегува од 15 различни артисти по една песна годишно. Тоа не е дешавање нешто на сцената. Која нашата генерација допрва треба да извади проекти кои ќе останат statement за оваа наша генерација. Иако сме ја и ти малце постари веќе и не ме фатани од друга генерација, од Легијата и од токсикологија и појма неам, али мислам дека оваа генерација и фалат statement проекти. Би сакал да видам албум, не EP од 5-6 песни, EP од 5-6 песни окей, али тоа треба да е она monthly basis, као на пола година, на година тоа треба да се излага. Би сакал да видам комплетни проекти, би сакал да видам комплетен проект. Прво на Марса нека излезе овој микстейп, би сакал да видам деби албум, дека правење албум и правење на микстейп и на EP е тотално нешто различно. Албум со концепт, со посериозна работа, би сакал да видам, се разбира. Зибом би сакал да видам, Матеј би сакал да видам, Дупер
дури би сакала видам и проект и од Таско и од Два Бона да видиме што се репрезентира како артист. Таско знам дека најави еден проект кој требаше да го вајда беше албум кој требаше да излезе во јануари, но знам дека они се поврзани со Србија, со Раста, со тие екипи, таму сакаат они да го валат, па сега Раста е во затвор, па не знам тоа до кај иде, али не е битно. Би сакала видам проекти, би сакала видам микстейпс, би сакала видам Full Body of Works од сите македонски артисти. 2021-2022 да донесе многу проекти. Синглови се окей, синглови one-offs без проекти немаат поента. Се додека се врзани за некаков проект, се слагам дека да, тогаш имаат смисла. Тоа ако што кажа, еве ја ќе ти поставам едно прашање, кога кажа statement проекти на една генерација, еве ќе почнеме бидејќи ќе почнеме од 2000-те или нешто пред 2000-та, па навака на секој 5 години, според тебе кои се ти албуми? Мислам дека ќе се сложиме на нив, но ја би еве би почнал во касни 90-ти, early 2000s, ги имаме овде, да, го имаме овде чиста околина, имаме Саф, еден Саф, Сафизам. Имаме Врчак, ќе има еден албум, али тоа е најголема класика за македонски рап, мене ако ме прашуваш? Да, факт. Од друга страна, значи во истото тоа време се појавува на пример и кога врни Истура СТР2, иако ја не сум најголемиот фан. Срамота е да кажам дека тој албум нема онака дека не е statement piece, не само за СТР2, туку и за цела легија онака, бидејќи тој албум е повеќе сакан и од албумите на легијата кои што биле извадени и после тоа. 2010-та, кој што кажа, Токсикологија, Слаткар, тие моменти, значи тие го... Тони Зен која се појави, која беа во пол неконака. Колку и да не ги слушав ми, да и, не знам, ја немам лошо мислење сега, бидејќи стварно ми се промени мене мислењето за Тони Зен и за тоа тој што преел во 2009-та, со неговите хитови, со неговите песни, не можам да го мразам за тоа. Кој е тој албум во 2015-та, кој е тој албум во 2020-та што искочи, зборевме и не дека сме бајаст, стварно не можам да, освен, не знам, што мислиш за, не ве, за проектите на Дом Плеа, за... Ја мислам дека тоа е повеќе, тоа е еден од најголемите statement албуми, она, Дом Плеада беше еден Дом Плеада од... и оној Македон, тие неколку проекти како микстейпс, како албуми што ги извели Дом Плеа, за жалост стануваат единствени што може да репрезентираат една генерација. Единственото нешто што може да репрезентира од последниве неколку години според мене е Огледало на сам. Куршо, Праската. Да, се слагам. Тие неколку проекти. Со тоа што, знаеш како, мразам ова да го зборам бидејќи стварно звучиме бајас, бидејќи тие сите ни се другари и онака и со работници на еден начин. Но факт е дека се единствените. И сакам и ова го збориме само за да потикнеме луѓе, за да креираат музика. Даваме шанса на секого, сеја ќе слушнеме селекција на музика, онака, која што и двајцата зборевме, онака, имавме многу позитивни реакции на тоа, дека за прв пат, у 12 недели, за прв пат имаме емисија, онака, каде што имаме поголема селекција на македонска музика и во голем дел ни се свиѓаат стварите што ќе ги пуштаме. Не сме приморани бидејќи пуштаме, не го правиме тоа никогаш. Се додека ние не се чувствуваме комфортни да ги пуштиме стварите, никогаш не би ги пуштиле. Така што ова све што е одбрано од нас, имаме неколку и демо ствари што се уште не се извадени. Едва и чекаме да ги пуштиме. Така да ве молиме кога и да имате пуштете ни нешто во DM, секогаш сме овде да слушнеме, да ви даваме фидбек, да ве поддржиме, да ни кажете што и како е, доколку ви треба било каков совет или нешто, овде сме да помогнеме на било каков начин, тоа го збориме секогаш, ќе го повторам уште еднаш, и ја и Дарко сме овде на било каков начин да асистираме. Многу ми е мило, но стварно очекувам во 2021 да има многу повеќе проекти од македонската сцена.